Се работи за големи проекти кои што овозможуваат на вистина голем значаен напредок и на универзитетите вклучени во Алијансата, но и на сите вработени студенти на универзитетите. Нашата Алијанса, самото име кажува, применети, поврзани, ангажирани и предприемнички универзитети е фокусирана да им овозможи развој и на студентите и на наставниот кадар, но и на средините во кои што функционираат тие универзитети. Сигурен сум дека ова е едно ново поглавје, како што самата Европска комисија наведува, поглавје во која преку поврзување на универзитетите треба да се градат новите генерации на европејани, кои што ќе можат, нашите студенти ќе можат преку комбинирање на студиските програми да ги изучуваат своите струки за кои што се определиле на различни универзитети, да добијат еден целосно нов сет знаења и со тоа да добијат една европска диплома која што ќе им овозможи да се движат низ тој европски и високообразован академски простор, но и во иднина и во просторот во кој што ќе бараат своја вработување, ангажман професионален и така натаму. Сите наши факултети, сите наши вработени, сите наши студенти ќе можат на еден од тие универзитети да најдат соодветни слични програми, заедно со нив, да ги изучуваат комбинирано кај нас и на тие универзитети. Повисокиот степен на поврзаност помеѓу универзитетите ќе овозможи работа на нашите професори и нашиот административен кадар со тие универзитети. По дефиниција тоа би требало и да го подигне квалитетот на нашите курикулуми. Заедно ќе развиваме заеднички наставни програми со тие универзитети. Дефинитивно ова е еден целосно нов исчекор кој што ќе му овозможи и на нашите студенти, и на нашите професори, верувам и на средината во која што живееме, едно целосно ново европско искуство на образованието, а и резултатите кои што ќе се добијат со тие заеднички истражувања сигурно ќе бидат многу поприфатливи, многу полесно дистрибуирани во рамки на целиот европски и високообразовен простор, но и реален простор. Во рамките на Алијансата се предвидени отприлика околу 8 работни пакети, проектно, конкретно кога работевме на развивање на активности, предвидовме главните цели на оваа Алијанса да биде практично поврзување на студентите, поврзување на академската средина, со локалната заедница и со бизнис заедницата. Односно, работните пакети практично ќе вклучуваат, да речеме, создавање на неколку вида и на неколку конкретни активности. Една од активностите ќе биде создавање на Арис инкубатор. Арис инкубатор практично ќе биде како еден вид на истражувачки центар во кој што ќе се развиваат идеи, ќе се генерираат исто студиски програми, со кои што ќе може практично студиски програми со кои што ќе се излезе во пресред, ќе се опипаат, ќе се увидат кои се предизвиците во општеството, предизвиците на локалната и бизнес заедницата и ќе се овозможи нели да се структурираат и да се направат конкретни студиски програми за да се одговори на истите. Втор исто пакет активности кои што ќе го правиме, кои што го планираме во рамките на Алијансата, е ап фабриката, имаме уште една ап фабрика и спес центар. Во рамките на овие ап фабрика и спес центри, рековме, конкретно се развиваат тие конкретни студиски курикулуми, практично кои што ќе овозможат добивање на двојна диплома, не само од УГД, туку и диплома од универзитетите од Алијансата, која што понатаму ќе биде признаена во рамките на Европската унија. И се разбира спејс центар каде што ќе може да се генерираат и рековме да се собираат сите овие идеи со цел да се одговори на предизвиците од општеството. Сите се големи, се разбира, меѓутоа една од најголемите придобивки и главни улоги кои што ќе ги има Универзитетот Готседилче во рамките на Алијансата е оформување или спроведување или работење на тој е-кампус. Практично УГД ќе биде задолжен да оствари и да креира еден единствен електронски дигитален кампус, односно дигитална платформа на сите универзитети, каде што ќе може слободно да има проток на сите овие информации, студенти, размена на идеи, активности и така натаму. Освен ова, уште една, да речеме, далекосежна цел која што си ја поставивме и кога се креираше беше Алијансата, во која што практично ние како УГД имаме и колидерска улога, е ширење мобилноста, размената на студенти и ширењето на европските вредности. Значи во рамките на Алијансата се предвидени повеќе од 4000 мобилности, за што се разбира се обезбедени соодветни средства и студентите од сите универзитети ќе имаат можност да остваруваат покрај онаа постоечка Erasmus размена која што постои според Erasmus програмите за мобилност, меѓутоа дополнителна размена, нели, дали тоа се за такви BIP програми за размена на искуства за остварување на студиски престои и слично. Така што УГД ќе има колидерска или координативна улога практично во ширење, нели, на вредностите на Европската унија и не само тоа, во промоција на еднаквоста, во промоција на човековото достоинство, заштита на човековите права, мултикултурализмот и се разбира родовата еднаквост.